Следните избори ќе се исцрта нова политичко-партиска мапа. Но каква влада ќе состави веројатно победникот ВМРО-ДПМНЕ, ќе зависи од резултатот на албанците на партиите во земјава. Дури да се обезбеди така наречено македонско мнозинство, ќе биде неразумно партиските репрезенти на албанците да не учествуваат во обезбедувањето на парламентарното мнозинство, идниот владин кабинет. Каков е политичко-партискиот распоред во албанскиот кампус? Дали ќе се суспендира неформалното правило? Победникот во албанскиот табор мора да биде коалицијски партнер. Деновиве доктор Сефер Тахири во Республика објави анализа со можни дилеми околу опозицијската албанска коалиција. Колку има потенцијал да се соочи со ДУИ и политички да го пензионира Али Ахмети. Во ова издание разговарам со професорот Сефер Тахири. Господин Тахири, кој со кого и со каква платформа кај албанците гласачи и во делот на поддршка кај албанските партии? Мислам дека на следните избори ќе имаме две крупни политички коалиции кои што ќе настапуваат под, речиси, исто име. Од една страна го имаме Владиниот фронт за Европа, предводен од ДУИ, во кој што најверојатно ќе бидат и партијата на поранешниот министер за земјоделие, кој што беше во владата, значи одреден период, во владата на Заев, господинот Ходжа, и партијата на независниот пратеник Скендер Реджепи. Дали во овој блок ќе се вклучи и Демократската партија на албанците? Мислам дека треба да почекаме. Можно е да се вклучи и ДПА и ќе имаме еден поширок фронт на политички партии кои што ќе настапуваат на изборите. Од друга страна, блокот кој што го предводат опозицијските партии под името Европско движење за промени, составен од БЕС Алтернатива и Демократското движење на Изет Меджити, исто така ќе биде на некој начин сериозен конкурент на Демократската унија за интеграција. Алијанса на албанците заради учеството во власта, сметам дека ќе настапува сама на изборите, бидејќи таа партија се одлучи да биде дел од власта во, би рекол, тежок момент. Дали беше тоа добро за државата, односно за јавниот или обшествениот интерес, може да се разговара за тоа, но Алијанса на албанците со вклучувањето во власта, мислам дека губеше многу кај својот партиски електорат, кој што е предиспониран. Тој е опозициски, значи, расположен, бидејќи дел од него е електорат на тврдата Демократска партија на албанците. Мислам дека овие комбинаторики се во моментот кога зборуваме и треба да очекуваме еден сериозен надпревар помеѓу ДУИ и поранешните членови на ДУИ. Бидејќи знаеме во одредени периоди Билал Касами и Изет Меджити, веќе јавноста знае дека 15 години беше втор човек на ДУИ, по Али Ахмети беше првиот подпредседател и Африм Гаши исто така имаше одредени поврзаности со ДУИ, може би не директно, но во минатото да. И мислам дека борбата ќе биде ДУИ со поранешно ДУИ. Дали ќе продолжи падот и абстиненцијата на гласачите, слично како што тоа беше случај на последните избори? Дали абстиненцијата на изборите е резултат на ниската заинтересираност кај гласачите,
апатијата која владе, или може би она што и вие го пишувате во вашата последна колумна за Республика, дека граѓаните се иселуваат од државата. Тука мислам вклучувајќи и кај албанската етничка заедница. Мислам дека двата фактори се битни. Прво, точно е тоа дека има политичка апатичност, има голема пасивност кај албанското гласачко тело, особено по 2017 година, кога се очекуваше дека конечно во земјата ќе се воспостави вистински правен поредок, судовите ќе бидат во функција на правата и слободите на граѓаните и така натаму, администрацијата ќе биде многу професионална, вработувањето во администрацијата нема да биде по партиски клуч и така натаму. Тоа што се случи, значи, по доаѓањето на Заев на власти, фактички, не доволното реализирање на големите ветувања, мислам дека создаде апатичност во целото општество, но бидејќи го анализираме албанскиот гласачки кампус, создаде и голема апатичност кај албанците. Апатичноста, односно недовербата во системот. Имаме ние, мислам, голема недоверба во системот. Голема недоверба во институциите. Луѓето веќе не веруваат во судовите. Луѓето не веруваат во обвинителството. Луѓето не веруваат во другите институции како дел од системот. Луѓето, за жал, не веруваат во здравството, бидејќи знаеме дека голем број на граѓани, дури и за некои здравствени проблеми кои што се основни, кои што може да ги решава нашето јавно здравство, се упатуваат во приватниот сектор. Сето тоа води кон тоа што го рековте и го истакнувам јас во мојот последен текст за Република. Дека ова е резултат кој што придонесува да голем број на граѓаните се на некој начин се движат кон европските земји, а има и одреден дел и кон Соединетите Американски држави. Секојдневно се полнат автобусите во Скопје, во Тетово, во различните градови кај што живеат албанците. Аеродромот во Скопје секојдневно се полни и значи ни ги зема младите кадри, младите умови, особено младите кои што може да придонесат во развојот на технологијата, особено информатичката, здравствените кадри ни бегаат секој ден и сето тоа влијае да ние на следните избори да имаме околу 40% излезаност, што мислам дека е демократски пораз за политичките партии прво, но и е пораз за целото општество. Како државата, институциите, политичките партии, целиот систем крахираше и дозволува, значи, нашите млади да придонесат за развојот на другите држави, на другите општества, а нашето општество да биде во ниво на општество или на држава која што речиси безмалку е неразвиена, а не земја во развој. Господине Тахири, возможно ли е влада без репрезенти на албанците, имајќи го во предвид и Бадентеровото правило, и фактот што и албанската етничка заедница учествува во буџетската потрошувачка? Влада без албанци, мислам дека би била најголемата историска грешка која што некој би ја правил за оваа држава. Влада без представниците, без разлика што јас зборувам дека тие нема да бидат целосно легитимни или пак демократски легитимитет полн нема да имат, ќе биде, значи,
еден чекор кој што ќе води кон федерализација на земјата. Јас сум убеден дека во земјата постојат струи, структури, постојат групации кои што ова може би го посакуваат и во македонскиот политички блок и во албанскиот политички блок. Но, мислам дека до тоа нема да дојде, не само заради Бадентариовиот принцип, туку поради фактот што нашето општество сите овие години, од 90-та година па навака, создаде едно непишено правило дека во владеењето на граѓаните треба да учествуваат представниците на двете најголеми, значи, етнички заедници, македонскиот народ и албанската етничка заедница, односно албанскиот народ, бидејќи само на тој начин ние ќе имаме општество на кохезија, односно ќе имаме општество кое што води кон интеграција. Влада без представниците на албанците, без разлика дали тоа ќе бидат тие што ќе го добиваат поголемиот број на гласови кај албанците, бидејќи тој принцип веќе е нарушен. Победникот со победникот веќе не важи. Ако предпоставиме дека Дуи ќе биде победник кај албанците, убедени сте дека можеби сепак Мицковски и Ахмети би правеле влада, иако категорично не стават на ВМРО ДПМ дека влада со Дуи никогаш и под ниту еден услов? Јас сум убеден дека влада со Дуи нема да има, и тоа го констатирам од изјавите на господинот Мицковски, ако он биде идниот мандатар за составување на владата на Република Северна Македонија. Значи, мислам дека без разлика на резултатот кој што би бил на следните избори, ако има бројка за составување на новата влада, тоа ќе биде влада составена од ВМРО ДПМН и опозицијските партии на албанците. Може ли Дуи да се победи во услови кога преку своите партиски инсталации, непотизам, ги запоседна, речиси, сите институции, да се обезбеди подршка кај албанската опозиција до тој степен да целосно да Дуи биде приморана да замине во изолација, а со тоа Али Ахмети да доживе политичка пензија? Дуи е 20 години во власта. Речи си 20. Освен 2006-2008 година, кога во власта беше Демократската партија на албанците. Тоа создава големи капацитети за една партија во смисла на кадровски капацитети, професионални капацитети, во смисла на значи ресурси, финансиски и човечки ресурси, но исто така создава и влијание кај гласачкото тело. Фактот што го спомнавте, дел од вработувањата се случиле во времето на Дуи. Мислам дека има околу 20.000 вработени албанци по доаѓањето на Дуи во власта. Тоа е голем податок. Значи, да речеме, дел од нив еве се неутрални, се приклучиле, се приклониле кон опозицијата и така натаму, но поголемиот број е стабилно, значи, гласачко тело на Дуи. Јас мислам дека копијата ќе се кршат во тоа како албанската опозиција ќе нуди алтернатива на Дуи. Како албанската опозиција ќе успева да ги убеди гласачите дека она ќе биде на некој начин групацијата политичка која што ќе овозможи подобар живот на албанците. Ако албанската опозиција, значи, влегува во стапицата или наративот на Дуи, поврзан со 2001 година, поврзан со крупни етнички прашања, поврзан со разни прашања кои што се од доменот на
идентитетот на албанците кои што сметам дека се битни, сметам дека се многу важни за изборите. Но мислам дека време е на граѓанинот да му се нуди подобро здравство, подобра администрација, подобро образование, подобри јавни услуги, подобри судови, подобри обвинителства и на некој начин да му се нуди една надеж. Јас мислам дека граѓаните во Македонија, големиот дел од нив, ја изгубиле надежта во оваа држава, надежта во овој систем. Господе Тахири, Алијанса на албанците кога влезе на Илинденска број 2, лидерот Таравари порача дека Дуј може да се порази само доколку бидат во рамки на владината коалиција. Не знам што мислел Таравари кога влегувал во власта, но мислам дека тоа беше погрешен потек, зборам од партиска гледна точка. Како се ближат изборите, се погласно и се почесто се зборува дека Дуј е изворот на корупција и криминал. Дали на интегративците им недостига уште банка за да ги легализираат валканите пари кои ги имаат стекнато? Дали по легален, дали по криминален начин? Банка на албанците е стара идеја. Банка која што ќе действува во Македонија, која што на некој начин ќе го менаджира капиталот на албанците, е идеја од, мислам, дека 90-те години. И мислам дека во иднина може да се случи да има банка во која што ќе бидат вклучени луѓе кои што се по етничка припадност албанци кои што имаат одреден капитал. Изборниот фолклор денове го потенцираше и шефот на дипломатијата и подпредседател на Дуј Бујар Османи во едно интервју каде што вели ВМРО ДПМН, но и некои луѓе од СДСМ им смета еднаквоста на албанците. Дали оваа пропаганда е во подгревање на притисокот или мобилизацијата на електоратот, особено кај албанците, и дали со ова повторно се подигнуваат меѓуетничките релации? Во Република Северна Македонија најлесно е да добиваш гласови ако се надпреваруваш, ако конкурираш со големи идеи. Ако се тие големо етнички идеи или пак идеи кои што се етнофолклорни, етноромантични и така натаму, мислам дека така лесно се добиваат гласовите, бидејќи граѓаните на некој начин, за жал, и од дел од медиумите се така култивирани, односно на некој начин медиумите влијаеле граѓаните да бидат етноцентрични. Тоа што Дуј се обидува сега, мислам дека е резултат на нивната позиција, бидејќи сериозно, значи ќе се соочуваат со одредена коалиција која што е составена од три партии. Иако и во минатото имаше такви коалиции, беше Алијанса на албанците, партијата Унитети и партијата на професорот Руфи Османи, која што не беше водена тогаш од Руфи Османи, туку беше од сегашниот амбасадор во Рим, кој што беше и одредено време и пратеник, но тој се отцепи од таа коалиција и таа коалиција веќе не функционираше. На овие избори, Дуј се соочува со сериозна, значи, политичка алтернатива. Фактот дека Дуј се промовираше во Зелена партија, се сеќаваме сите дека го смени концептот, ја смени бојата, дека ќе се залага за зелена енергетска, европска агенда и така натаму, дигитална агенда. И одеднаш, значи, имаме наратив кој што води кон тоа дека албанците ја водат државата, еве премиерот ќе биде албанец,
дел од луѓето кои што се во ВМРО ДПМН се национал шовинисти и така натаму, е во функција на изборите. На крајот, каде водат овие опасни игри? Кој е поголем албанец, а кој е поголем македонец? Јас сум во новинарството од 1998 година, ги следам изборите од 1990-те години. Приказната за тоа кој е поголем албанец и кој е поголем македонец, ја слушам постојано. Јас мислам дека ваквите приказни за тоа кој е поголем патриот, а кој е предавник, кој е поголем албанец, а кој е предавник на албанската кауза, водат кон тоа да ние во иднина за следните 5 години да имаме не милион граѓани, току да имаме околу 700.000 граѓани. И благодарам за извоеното време и за разговорот. Благодарам и на вас. Следете интервју со университетскиот професор Сефер Тахири.